Покрај овошјето и зеленчукот, посетителите ќе можат да најдат и органска козметика и разни други органски производи, како органско брашно, органски мед. Покрај другото, морам да напоменам дека ова е своевидна и кампања за да покренеме свеста кај населението да се храна здраво, бидејќи здравата храна и органската храна значат подолг живот, поздрав живот. Најпродаван производ во моментот е нането, свежото нане, кромидот и лукот исто така. Претежно граѓаните купуваат свежо, на тоа се обрнува внимание, тоа се секојдневни потреби кои што морам и сакаме да ги задоволиме. Заинтересираноста е голема, навистина јас сум позитивно изненадена.